Многумина граѓани од утринава беа вратени од Штипската подружница на Акционерското друштво Македонски пошти, затоа што поради ова објавување тука дека се на предупредувачки протест во периодот од 8 до 10 часот. Главната причина за предупредувачкиот протест е ненавремената исплата на плати, ненавремената аветена систематизација, меѓутоа и ветениот, а не подпишан колективен договор. Освен овие проблеми, вработените се соочуваат и со други нерешени прашања. Оваквата состојба делува крајно демотивирачки кај вработените во Македонска пошта и како резултат на тоа имаме преголем одлив на вработени, односно на собствено барање се заминуваат од работа, особено работници од технолошкиот процес. Исто така бараме покрај тоа што комплетно реформирање бараме и да се реши статусот на договорните поштари кои со години работат без здравствено осигурување и за минимална плата. Доколку нема решение, одлуката на синдикатот е следнава. Доколку не се исполнат барањата на вработените, протестот ќе продолжи понатаму. Воедно, синдикалните организации на Македонска пошта ќе отпоштат и постапка за организација на штрајк во насока на заштита и на работничките права. Поради лошата финансиска состојба, бројот на вработените е преполовен. Например, во Штипската подружница од некогаш 80 вработени, сега се 40. На ниво на целата компанија има 1800 вработени, а од нив 200 се поштери по договор.